Тоа се само два од аспектите на можностите како другоста се рефлектира во културолошките и книжевните проучувања. Другоста или алтеритетот веќе 40-50 години е доминантна тема во хуманистичките науки. А компаратистиката од својата срж до се денес е апсолутно наука за другоста. Е сега сакате 4 децении да ставам до 4 минути, но еве само ќе протрчам. Бахтин беше една голема моја љубов, напиша книга за Бахтин. Бахтин другоста ја гледаше во три главни сфери. Другоста во јазикот, во исказот, како двогласен јазик, израз што ги собира и гласовите на другите, како полиглосија, како полифонија, хетероглосија, така натаму. Потоа го гледаше на ниво на книжевно дело, како автор и јунак во нивните релации, како тие функционираат во диалог. Потоа ги гледаше во културата, релациите на диалог, како културите се препознаваат меѓу себе. Нели, ниједна култура не може да позори без да ја види другата култура. Или без да биде видена од другата и почитувана од другата култура. Исто така ова беше дел на освен традукологија и теорија на рецепција, која исто така е теорија на другоста. Само да спомнам уште неколку варијации на теоријата на другоста. Класичната е она имагологија, која потоа прерасна во малку понов датум постколониална теорија, феминистичка или родова, gender studies теорија. Потоа, теориите, да не ја зборувам целата француска постструктуралистичка школа, која се базираше врз алтеритетот, а алтеритетот пак доаѓа од другоста. И фактички Бахтин не го воведе диалогизмот. Бахтин немаше право ни да зборува, немаше право ни докторска дисертација да брани, не ли падна на испитот, туку тоа го направиа француските структуралисти, она Јулија, нели Цветан Тодоров, па потоа Мајкл Колквист во Америка го однесе и така. Да не должам тука. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека она што е значено е диалогот е средба. Диалогот е мост. Диалогизмот е фактички науката за идентитетот. Немате идентитет ако немате кој да ви каже какви сте. Ако немате огледало да се видите кој сте, не знаете кој сте со очите. Ако немате да видите како другиот се разликува од вас, не знаете што се вашите вредности или може би мани. Секогаш го градите својот идентитет во мостот со другите. Од елементарно човечко ниво, кај што нели ако не влеземе во диалог, не учествуваме во тој голем диалог на големото време на сите култури. Е сега, нашата Шелева напиша книга од диалогизам до интертекстуалност, нели? Потоа, ако напишете книга и таа книга не ја прочита читателот и во таа книга не сте се осврнале на некој друг лик, на некоја друга книга, ако не сте се поврзале со некој, таа книга ја молчи, нема глас. Потоа, ако веќе го поведуваме поимот глас, да ве подсетам, Гајатрича Кревурти Спивак имаше највлијателен есеј. Можат ли субалтерните да зборуваат? Оние понижените, маргиналните, различните, сакатите, сиротите, сиромашните, болните од хив, педерите, нели, лесбејките, можат ли тие да имаат глас? Сега дека не им даваме глас, тие не се во културниот, обществениот диалог. Затоа е толку битно да им се даде глас на сите, а во тој полифоничен или во тие диалози распрснати, да секој да си го оствари својот идентитет и како луѓе, и како културна креација. Ево таа смисла литературата е веќе по-субтилна, по-специфична. Тука веќе мислам дека не имам право ето многу да завлекувам, иако тоа тука навистина дава материјал. Добро, ние сме ограничени, ние се 4 минути пак се бараме. Ама ќе ни дадите да, ќе ни дадете право пак да се бараме. Да. Ајде се, ова е како штафета. После овие многу проникнати лични искуства, а и знаење, јас на овакви собери секој да се чувствам многу како аматер и сакам повеќе да си кажам приказни, од кои после може да или не мора,
да се изроди некоја нова приказ. Мислејќи во моментот, како моментален тип, што е тоа дуговост, се сетив на еден пример за Тарзан. На мене Тарзан е типичен пример на човек кој влегол во сосека на друга и непозната средина. Таму има само мајмуни, има хиерархија, има непознат простор. И што најважно, има едно човечко существо кој е многу мало дете и кој мора да учи низ искуството. За разлика од другите младуници во нашето општество. Човечко, кој учат низ училишта, професори и така натаму и собрани знаење ученици. Тарзан едноставно мора да учи од оно што е околу него. Од неговата мајка мајмунка и од неговите пријателчиња мајмуни. Во приказната за Тарзан доаѓа до еден многу необичен момент кога тој стекава друго човечко существо и по некоја логика која е посилна од се, а е логиката на еротската привлечност, тој се заљубува во Джейн. И како и се обреке на Джейн, прво што научува е да каже ја Тарзан, ти Джейн. Она му вели, ја Джейн, ти Тарзан. Значи, прво тој си се одредува еден дивја кој живеел во човечкото општество, како јас. А девојката Джейн е ти. Значи, кај него првата свест за разликување била свест на две существа кои сакаат да се сближат или се еденат поедаме во оваа сфера да водат диалог, а на еден многу непосреден и природен начин се свестни, односно и Тарзан е свестен, тека тој си еден засебен идентитет. Тоа е тој, тој сум јас. Но, ето ште нешто, не знам колко имам, пише пени. Вели еден друг човек, кој исто бил многу замислен и не бил Тарзан, но затоа бил различен од другите во неговото време, па на крај се затворил во една кула и таму се прашал на старо француски. Кој суи жа? Кој сум јас, се прашал те. Доживел се пред тоа. Велат историчарите на живота и веруваме, дека бил хедонист во животот. Секаде патувал. Имал добри пријатели, го љубела и убави жени. Имал високи функции. И низ цел тој живот кој трајал повеќе од 40 години, Монтен си го поставил единственото прашање. Кас суи жа, што сум бре јас? Не му било јасно. Се затворил во кула и почнал да пишува есеи. Не би знаело што пишува, затоа што ние знаеме дека тој го формирал жанрот на есеи. А тој веројатно во таа кула си смислувал како неговото лично искуство, да го воспреми во една слободна форма на размислување, каде е местото на единката, како единката може да функционира со другите единки. Дали се разбира сами од себе, дали си е на сами од себе нејасен. И сега, да го заокружиме од тие четири главници, значи кај Тарзан и Джейн го имавме ја имавме средбата на индивидуалността јас и ти. Кај Монтен ја имаме средбата на јас со јас, ама втори јас е непознат јас. Значи не се однесува само на тоа да другиот биде друг, што зборува друг јазик, што живее во друга средина, што е од некаде, па ние сме се нашли со него, него и во нас, е другиот. Ние постојано си диалогизираме со тој внатрешен јас, мислам, кој сака.
И можам да ви кажам, иако е некогаш многу досаден и издоден пред друг јас, но некогаш пружа такви сознанија кои овој јас, напрачен, не ги знае. Speaking of women writing anonymously or being anonymous, Mary Shelley is one of the first names which come to my mind. Although she was a daughter of William Godwin and wife of Percy Shelley, she had to publish her first work, the famous Gothic novel, which we call today Mary Shelley's Frankenstein, anonymously. That wasn't long ago. It was only in 1818, two centuries ago. You might think, what is two centuries in a million years of human history? But we have come a long way in the last two centuries. We had many women had many struggles to be accepted as characters even in novels actually. And this happened in the Western societies, not in societies like mine, like Muslim societies, the one I come from. We are still in a continuing bitter struggle. In some cases, even to protect what we already have on paper in full print. And in some instances, we struggle for our fundamental rights in my country, for our right to exist, to live. In Turkey, every day, three women are getting killed just because they want to either by their husbands or their boyfriends or someone from their immediate family, just because they want to get divorced or because they want to have a private life or they were caught sending text messages to a boyfriend for such simple, stupid reasons. Every day, three women are getting killed in my country. So woman is still the other one. these are called the hundred killings. The so-called hundred killings are because of these reasons. So it's unfortunately, unlike Virginia Woolf's quote, as we are still living in history, like Virginia Woolf's quote, for most of history, she said, the history is today for us in my country. In the second turn, I want to talk a bit on how is it to be a woman writer in a predominantly male society. Okay, difficult. I came here to Macedonia for the first time yesterday. Am I the other for you or not? What is the definition of the other? Because I don't speak your language, I don't share your religion, but what is your religion? You have few of them here on this soil. So again, the definition of the other is really complicated. I am a daughter of a Jewish mother and a Polish father. So those two parts of me are
difficult to connect. So one part is the other for the second part. What does this mean, and how do I exist in this schizophrenic split of being Jewish and being Polish? I'm telling stories all my life. I'm writing books about other people, about others. I'm picking up the stories which are connected with my faith, but still the Vera Gran, Bruno Schulze's fiance, and the other women. I write mostly about women, but not only about them. They are others to me, but what I'm trying to do in my books, I'm trying to understand them. And when I analyze their past, their memory, they are not others for me anymore. Like, I hope, I'm not the other for you, because you are able to read my books. So we have a lot in common. Me and my readers, which are also here because of my translator, who beautifully translated my words into your words, and now we have like a lot in common. I also like your comment about books being different for different people, because each one of you reads a book, my book as well, differently, through himself, herself, through his or hers memories, life experience, emotions, etc., etc. Also, a book is read differently. It depends on the time of life. For example, Dostoevsky was a great writer for me when I was 16 and 20. Now, I don't know, I didn't try, but those are levels of perception of books and others. So, and this is also amazing to have a possibility to meet the other. I think this is what interests me the most in my life, to touch the other, meaning interview everyone who is not me. And in me, there are also two others. Активистичко до некъде и практично, а с оглед на тоа што последните години многу повеќе бев свртена кон пракса од колкото теорија, ќе се опитам на тој начин да пристапам на кон решањето на дијаволот и другоста и да се надоврзам на некои од претходните говорници. Се спомна како нашите идентитети во многу голема во многу голема мера се определуваат од страна на другиот, преку некој диалог и навистина може да се бележи односно фрапантно на во која мера од зачетокот би рекла на човечкото суштество кога и да се смета дека е тоа не е лепо, од раѓањето до колку сме зависни од диалогот односно од постоењето на друг. Фрапантно е тоа го искусувам последниве години, па можам да зборувам за тоа. Еднакво потребно колку што сметам колку што се задоволувањето на физиолошките потреби, еднаква и потребата за диалог, која што понатаму ќе се развива и неопределува идентитетски во многу голема мера. Нашата зависност од наративите за да се откриеме во потрагата по себе која што доаѓа предпоставано спонтано со постојањето на свест, доаѓа и тој момент во кој што зависиме апсолутно од наратив, од некоја причинско-последична врска што постои над нас и која што може да даде значење и на нашето постоење и на постоењето на светот надвор. Во таа смисла чудно е како банални работи како на пример спорот со името се доживуваат на лично ниво до тој степен неопределуваат што може да стане прашање на живот или смрт. Спорот со името е спорот што го имаме да разнесеме кратко со Грција, во кој што се спори дали Македонија треба да го носи оваа територија и на вистина Македонија и се надврзнаме на Античка Македонија, или пак тоа е сосем друг дел од Грција кој што има поинаква историја.
но